Добар ден. Значи, нашата кампања на овој револуционерен ден ја завршуваме тука во револуционерно Крушево. На изборите на 8 мај апсолутно очекуваме поголема излезност, очекуваме да се зададе последниот удар на социјалдемократите како веќе една најантимакедонска багра со која се соочила државата. Левица изминатиот период докажа дека е единствена партија која е доследна во одбрана на антифашистичките темели на Републиката. И друго на кој ќе се осврнам, дека Левица како единствена работничка партија настапува со една екстензивна платформа во однос на работничките права, затоа што за разлика од сите останати партии, ние не сме во никаква спрега со олигархијата, така да ние на овие избори настапуваме со мерки за зголемување на породилното отсуство од 9 на 18 месеци. Исто така Левица е единствена партија која предвидува и воведување на така наречено татково отсуство. Предвидуваме и редефинирање на дејностите кои се трудово интензивни со бенефициран стаж, како на пример градежните работници. Предвидуваме утврдување на минималната плата на две третини од синдикалната кошничка и она што го докажавме ние во изминатиот период е дека Левица е единствена партија која се залага за укинување на патните трошоци, за укинување на привилегиите на функционерите. Нашите пратеници изминатиот мандат имаја само 0 денари патни трошоци, така ќе биде и во наредниот мандат. Па јас од тука ќе упатам апел и до сите пратеници, во услови кога во Македонија скоро 500.000 жители живеат на раб на сиромаштија, јас од тука ги повикувам да се откажат од своите патни трошоци, доволно се високи нивните примања и конечно да се солидаризираат со обичниот народ. Ви благодарам. Супер.